да ги представиме ударните три проекти кои што ќе бидат приоритет во градот, поточно на оваа локација. Тоа е реконструкција и уредување на площадот Методи Андонов Ченто од основното училиште Кочо Рацин до споменикот на Пецијата Насовски, потоа обезбедување на паркинг простори кои што се и такако од значење на нашата чаршија и пазарот. Тоа се три ударни локации позади општината, позади структурата на градската кафеана и на местото кај споменикот Карпалак. Исто така, средувањето на нашата чаршија мора да го надополниме и со преуредување, реконструкција на улиците, плочникот околу нив, со воведување на подземната и наземната инфраструктура во еден правец за доброто на сите дуќанџии.